Христос е помеѓу нас. Еј ќе биде. Помеѓу нас. Еј ќе биде. Во ова време на голема отуѓеност меѓу луѓето, кога брат со брата скоро не зборуваат или се мразат, кога сестра со сестра не се сака, пораката наша е пред се љубовта да завладее меѓу луѓето и љубовта кон Бога, верата да ја запазиме како што ја запазил Свети Николај и добри дела да правиме како што правел тој. Случајно или не се погодува да бидеме ние кумови на 10-ти, значи еден вид јубилеј откако се празнува овој празник во градот Прилеп. И исто така, случајно или не, после долги години на тутунскиот комбинат да се биде или да не се биде вбројуван во листата на загубари секогаш, конечно оваа година очекуваме, еве, при крај годината со завршната сметка да се пофалиме дека повеќе нема да бидеме загубари. После 15 години постоење и придонесување во Прилеп, ова претставува голема чест да бидеме домаќини за мене, мојата фамилија и мојата фирма. Им го честитам на сите празникот Свети Никола, честа слава и за многу години. Да му честитам и на фирмата Тутунски комбинат Прилеп, кој што оваа година се домаќини на овој голем празник. Да му посакам исто да здравје, успех, среќа и да го вратат местото на Тутунскиот комбинат таму каде што беше пред дваесетина и повеќе години. Атмосферата денов си е убав, виж, убав ден си е, убав луѓе се видат, да шетнат вамо таму, тоа е сето убаво е. Прославата е свето нешто за Прилеп, сите го славиме, Свети Никола, именјаци и слава се, за многу години да е. 10 годишнина денеска се слави од градов Свети Никола прославата. Нека е за многу години, здравје, живот и беричет и се најубаво. Чести да е празникот, да му дава среќа и здравје и разбирање на младите, на сите, честитки за домаќините, да живеат 99 години, стотата среќа да му носи уште.